Добар ден, комшике, добар ден! Хе-хе, добар ден, добар ден, кај си бе, Анастас бе, кај си бе? Кој ти го даде ова старинско име? Која будала го направи тоа у 21. век? Татко ми, по дедо ми Анастас. А он добар е, добар е? Па, он почина пред 5-6 години, а јас сум у топ форма. Ти зашо вака чудно се однесуваш, бе, комшике, некако? Зашо чудно? Анастазија си е секогаш у топ форма. Анастазија е секогаш супер. Како бе, комшике, супер, се клатиш ко крива кула у пиза, тешко збориш, Е, тешко, размачкан ти е карминот. Не е точно. Сега Анастазија е на повеќекратна терапија. Каква терапија? Сега ќе ти кажам, една ракија бапнав прво за имунитет. Аха. За имунитет. Втора ракија бапнав, оти многу ми се качи притисокот, 180, можеш да замислиш, со 90. Ау. Трета ракија бапнав како антибиотик, да не ме фатат вируси, мируси, тоа сега е опасно. Четврта. А четвртата за шо ја бапна? За анестезија. Анастазија мора да се анестезира. Зошто бе, комшике, да се анестезираш? Морам да се анестезирам, знаеш ли зашо? Заради овие досадиве од локалниве избори. Значи, уклучи телевизор, они, уклучи радио, они, уклучи Фейсбук, они. Мислам дека искачаат и од ВЦ шолја, да ти кажам наискрено, и затоа морав да се анестезирам. Значи, Анастазија мора да се анестезира. Управо си, Анастазија, дај од тоа ракијата и Анастас да се анестезира, пошто и мене веќе ми се преку глава. Дој нешто така. Пием да их заборавим, а туга е веќе ствара. Не ја знаеш песната, комшо.